Добро вечер, македонци, каде и да сте, поздрав до сите останати, кои што не се македонци, меѓутоа кои што ја сакаат македонската музика, може би не ја разбираат многу, меѓутоа овој нашиот мело се најубав на светот. Убави ни се и гостите оваа вечер, добри се и над преварувачите, оценките ги случнеме од стручното жири, а праќаме поздрави од најубавиот град на светот, сите вие кои што одамна не сте биле во Охрид. Само да ви најавиме дека Охрид, не знам кога е поубав, дали во април, дали во мај, дали на лето, дали на зимо, како и да е. Кога доаѓате во Македонија, задолжително дојдете во Охрид, имате што да видите и имате со многу впечатоци да се заминете таму од каде што сте дојдени. Во оваа прилика сакам да ги поздравам сите наши во Австралија, бидејќи навистина таа публика ни е многубрена и мене ми е многу драго што постојано ни пишувате, сакате некаква соработка. Знаете дека ова е отворен медиум кој што дозволува буквално се, а ние секогаш сме тука да послушаме и доколку вашата идеја е добра, секако да ја прифатиме. Поздрав од мене Анита Даева и од Здраве Мјузик, Дарко и Бојан Здравески, браќата кои што редовно се со нашите надпреварувачи во секоја емисија од македонското талент шоу. Еден аплауз ке ве молам за овие млади уметници. И да не должам многу време да се ја представам жири комисијата, веднаш потоа да започнеме и со надпреварувањето, патам само да кажам дека го истрчуваме третиот круг и ако досега прогледувавме онака низ прсти, давајќи им можност, барем уште за чекор да се подобрат нашите надпреварувачи, таа можност ќе ја дадеме и вечерва, и следните кругови, меѓутоа критериумите ќе бидат на многу, многу повисоко ниво. За да седне некој во стручното жири и да оценува некој што може би допрва треба да застане на сцена или стоел на сцена, меѓутоа многу поаматерски отколку професионално, како што е приказнато овде во македонското талент шоу, треба зад себе да има изодено милиони музички километри. Токму такви километри зад себе имаат нашите тројца членови на жири комисијата и двајцата ќе ги представам заедно, бидејќи секогаш одат така некако во пар. Родени и потекнуваат од убавата Струмица, меѓутоа Куманово и Тумба Фест е местото, каже што погледите им се сретна, очите им се врза и така заедно веќе две децении и кусур. И во животот, и во музиката, нели и во работата, и во секојдневието. И мене ми е многу драго кога, иако се баги зрели и музички како луѓе, секогаш се насмеани позитивни, да не забораваме дека сите ние си имаме маки и проблеми, меѓутоа кога ќе го видиш човек, па кога ќе ти влезе у просторија, па тоа грее. Ете такви се тие двајцата, таа и понатаму, без оглед што си помина половина век, не скрос уште малку, и натаму е убавица, а и тој секако се држи до својот стил. И нема повеќе да ве држам во неизвестност, само ќе кажам Билјана и Борис Димови. Добре ни дојдовте. Ви благодариме. Добро ве најдовме. На поканата, на оваа прекрасна емисија, да присутуваме како жири комисија. Мислам дека самите изведувачи ќе бидат добри, затоа што уште на самата проба, кога слушнавме, пеат сите, значи, прекрасно. Поздрав, значи, без трема, без никакви негативни моменти, само напред и мислам дека ќе биде окей. Колку охрабрувачки ова делува за надпреварувачите, ти благодарам многу, Борис, биле добре дојде. Добро ве најдовме. Многу ми беше мило што ме контактира за да дојдам вечерва овде. Како што рече, Охрид е преубав, не се знае во кој дел од годината. Исто така би изјавила како Борис, изведувачите се прекрасни и само опуштено. Ти благодарам многу, ќе се дружиме, ќе биде убаво. Вие не дојдовте сами оваа вечер, туку дојдовте со бендот со кој што заедно функционирате 22 лета. Тоа се секако Астрион, исто така Струмичани, ќе ги слушнеме, ќе ги видиме, ќе уживаме во вашата песна и во нивната музика. Уживете оваа вечер, Билјана и Бори, заедно со вашиот бенд. Време е и за третиот член на жири комисијата. Тоа е секогаш опуштен, меѓутоа професионалец до максимум. Навива за Челзи,
Ноле е човекот кој што, мислам, кај да може ќе оди, ќе го следи, ќе го гледа, а кога ќе го најде, се прават едно 500 слики и потоа цел свет тоа го гледа, затоа што ужива, нели, кога ќе го сретне. И редка е можноста да се видите со една таква легенда, да прозборите и така натаму, и така натаму. Знам и понатаму дека му варат ракија дека не вари, иако потекнува од најголемото виногорје на Балканот, тоа е тиквешијата. Татко кој што се ужива во семејството, а ние уживаме во неговиот кларинет, професор доктор кој што заедно е долги години со Dream Team. И професор, да не заборавиме, Александар Ангелов или АЦ Dream Team. Добре ни дојде. Добро ве најдов. Здраво на сите. Ти благодарам за убавите зборови, ти благодарам за поканата. Ќе се потрудиме заеднички со ова добра екипа да ги оцениме како што треба нашите колеги, да кажам, така нели? Тоа е тоа, сакам да бидат опуштени, како што сте и ние опуштени, нели? Така и треба. Уште еднаш ви благодарам. Фала ти, Јаце, што дојде. Иако напорен ти овој период, знам дека бевте со Dream Team поприлично одсутни, таму далеко, далеко од Македонија, ќе зборуваме за тоа. Потоа, време е за нашите надпреварувачи. Ова вечер имаме тројца, една дама и двајца момци. Дамата ни доаѓа од Прилеп, има 22 години, незиното име е Благица Велјановска. И само да кажам дека е креативна душа, веќе доволно ја знаете, бидејќи токму нова сцена, та кажа да на момчето кое што го избрала за да биде нејзин животен сопатник. Тој е огромна подршка и тоа како значи кога се занимавате со една работа која што е тешка, напорна, особено ако жената одлучила да биде пејачка, тогаш мажот мора да даде максимална подршка во тоа. И тоа е тука и ја поддржува. Подршката има и од публиката. Со аплауз ќе ја поддржиме секако и ние, а ја слушаме со велат не нема. Еден аплауз ќе ве молам за Благица. Gordo peme.
Ај на здравје прва песна, добро ни дојде Благица. Добро ве најдов. Влијаеше ли позитивно ова што го слушна од Борис од Билјани и од Аце, што кажа во однос на пробите дека ве слушна левака, ти даде ли ветер во грб, во град? Самата нивна појава е позитивна. Ајде сега да слушнеме какви се нивните гледишта во однос на твојот настап. Ке започнеме со Борис. Борис Повели. Здраво, Благица. Така, не, Благица. Здраво, да. Значи, како прво да кажам, дека позитивно ќе речам, бидејќи стварно испеено чисто македонски, ова прекрасна песна, немаше никаква слабост. Барав негде да најдам нешто, ама не можев да најдам. Многу скромно, чисто македонско испеено, стајлингот екстра и немам повеќе што да кажам. Тоа е тоа. Благодарам. Биле Повели, ти благодарам, Борис. Јас сум воодушевена исто од вас, Благица. Немам ни една замерка. Значи, ти си прекрасна, зрачиш позитивно. Значи, како сонце. Фала многу. Професионално испеено, немам зборови. Само продолжи така. И опуштено. Ке се потрудам. Опуштена си она баги на сцена малку стегната, ама ќе се потруди. Прекрасна девојка. Така. Околу опуштеноста, Аце најмногу ќе ни каже. Александра, да те слушнеме и тебе, твоето видување, коментарите, критиките околу настапот на Благица. Фалаха, здраво, Благица. Здраво. Мислам дека се осеќаш добро, нели? Да. Баш ми е драго и така треба да види. Апсолутно ќе се сложам со колегите, со нивното размислување. Искрено, браво може да кажам, искрено срце. Отпејано како треба, добра дикција, добра интонација, одлично. Пред се морам да ти честитам, како што каже Анита, дека имаш подршка од сопругот, така? Да. Тоа е многу битна работа во нашата работа. Знаеш, мислам, они двајца може знаат и по-добро од мене, пошто се малку поискусни во делот на оваа работа. Честитки за тоа. Благодарам. Браво, немам што да должам повеќе, се е кажано, мислам, ќе ти посакам уште многу успех и да продолжиш во исто темпо. Фала многу. Одличен почеток, Благица, ти благодарам, ке те слушнеме уште еднаш, време е за нашиот следен надпреварувач. 51 година, тоа е најискусниот, ајде така да кажам. Човек со големо срце, својата големина ја покажал многу пати во она што го работи. Го представив поприлично онака долго или подетално во изминатите кругови. Само да го кажам неговото име, Лоренцо Трајановски, ни доаѓа од Берово, пожарни кар, еден аплауз за него и го слушаме со Неме чекај Милице Повели. Таква среќа имавме, е
jedan bez druga ostari me. Ne me čekaj milice, jedna šta li otrok na srce. Takva sreća imah me, jedem bez druga ostari me. Za prevreme to, da go sluša srce to, dalike te ima tvoja milice. Divo srekna gradina, lična kosa movila, bjela raka da ti podara. Tako zapre vreme to, tako sluša srce to, dalike te imav moja milice. Divo rajska gradina, lična kosa movila, bjela raka da ti pobara. Čekaj milice, jedna stavi otrop na srce. Misle vnesi za mene, takva sreća imah me, jedan bez druga ostari me. Ne me čekaj milice, jedna stavi otrop na srce. Misle vnesi za mene, takva sreća imah me, jedan bez druga ostari me. Jedan bez druga ostari me. Благодарам. Кој сака нека честит? Добар ни дојде. Делчево, истетовира ми го на главата, значи Делчево. И знам дека е Делчево и секојаш ја, не знам, ете сакам да си одберов, извини. Се шалам. Се шалам, нашиот пожарникар. Кога си на бојно поле, да речам, со пожарот, тогаш нема штрема, нема време за размислување. Тука што те кочи најмногу кога си на сцена? Искрено да ви кажам, се плашам да не сгрешам нешто, е затоа. Да. Околу текстот? Да, да, околу текстот. И да не се секираш, затоа што има лепеачи, сигурно они памтат, на фестивал во живо, па го заборава текстот и тогаш само ќе се насме и музика оди, меѓутоа тоа е тоа. Така, ајде сега да слушнеме што има да ни каже нашето жири. Овој пат ќе започнеме од професор доктор кларинетист. Аце повели. Благодарам, ове да убавите збори уште на шаните, како и секогаш. Много комен за тебе. Така, ти благодарам од срце искрено. Лоренцо, здраво. Здраво. Како се осекиш, добар си? Малце по-добро сега. Па мора да видиш добар така треба, како ви. Како е во Делчево, кажи? Па во Делчево не е лошо, да ви кажам, има жива музика на 5-6 места, има весело градче, доаѓаат стално странци кај нас и тоа, знам. Задоволни сме превише од посетеността. Супер е, да. Добар. Кажи ми, ти се бавиш со музика или? Професионално не, али имам мерак многу каде и да идам да запеам некои песни, значи, така да. Се гледа дека имаш добар талент. Добро, јас вака ќе кажам. Добро е. Со нормално нели мали забелешки, али како викаме, чи има втор круг така, нели? Втора песна, трета има така, колку што знам. Добро е, значи. Али увек може и по-добро нешто би рекол, секогаш тргам од мене, да знаеш. Нормално те гедам си малку така
Стегната ли на втората песна, ке се опуштиш, ке бидеш по-добър, така? Се надеваме, да. Добре, продължи така во исто темпо. Повар си. Благодарам. Тука сте. И благодарам, Маце. Биле повели. Здраво, Лоренцо. Здраво. Ми беше мило така, што се запознавме. Ние сме пееле повеќе така у Делчево. Да, да, ви имам гледано во две липи ресторани, што е многу пати, така да... Убаво градче, да. Прекрасно. Да, да, супер, прекрасно. Па, покрај тоа што немате искуство на сцена, солидно, супер. Благодарам. Како што рече колегата, се надевам во втората песна ќе биде уште по-добро. Само треба опуштено. Опуштено, да. Само опуштено. Да, да. Се потруди. Ќе се потруди, јас сум сигурна да го слушнеме мислењето и на Борис. Борис, повели. Здраво, Лоренцо. Здраво. Значи, може да кажам дека меѓу сите пожарникари во Македонија си најдобро пејач. Благодарам. Значи, добра изведба, малку од почетокот тремата беше повеќе надвладела над тебе. У втората строфа малку се управи. Значи, мислам дека не треба да... Иако и не има трема некој пат на настап. Сме имали, например, излеваш на фестивал, па како беше, шо ќе биде. Само опуштено, значи, насмеено, позитивно, мислам дека у другата песна ќе бидеш по-добро. Прекрасно беше и таа, една убава песна од големиот Наум Петрски. Добра изведба, ама мислам дека можеш по-добро. Благодарам. Да. Ти благодарам, Лоренцо. Вежбај за втората песна. Еден аплауз за Лоренцо и време е за нашиот трет кандидат. Убава ни е Македонија, а тој ни доаѓа од едно градче кое што си е убаво и кое што си ја живее својата приказна. Крстено е како Дебар, сигурно си има своја историја. Нашиот следен кандидат има 34 години, професор е по физичка култура. Одлично се представи во изминатите кругови и секогаш се поставува кога е тој во прашање да запее, дали народно или забавно, меѓутоа мислам дека сепак влече кон ова второто. Доказ за тоа се и песните кои што вечерва ќе ги слушнеме, особено на првата. Неговото име е Армин Айровски, а го слушаме со песната која што јас кога имав 14 години имав снимено на една касета. И тогаш оние повозрастните знаат дека имаше една и друга страна. И скитник од Јаков Дренковски вртеше 48 часа. Еден поздрав за нашиот професор по физичко и го слушаме со скитник. Аплауз за Айр. Добро вечер. Сакам се. Патеките, по кои одам, веќе не ги знам. Земјата, на која спијам, моје иден дом. Пламенот од ламбата, и тој е другар мој, еден од нив. Сепак еднаш ќе го најдам својот дом и се ќе мине како сон. Се ќе мине во мене час, што ќе запрам јас, може би не се лажам па. Се ќе мине во мене час, што ќе запрам јас, Жампан.
se drugar zumano, dal ke mine ušet na dolga, na dolga no. Plameno od lamba taj bi to je drugar moj, eden od njih. Ovo nebo, tome gledam svoj otiden pan, što nema veke, nema kraj. Tvoj pad ko gledam tamo, onaj svega jas, može bi ne se lažan pan. Ja znam se pa jednaš kjeno na дојде професоре, како сме? Супер. Кажи ми овој период од годината, април, мај, како е таму кај тебе во Дебар? Одлично, супер, топ. Кога го сакаш ти Дебар највише? Секогаш. Тоа е прав дебарчани, дебарчаници, така? Добро. Е, сега, оваа песна ја одбрас, ја слушал на времето или како? Абсолютно, од мали нозе, значи, слушам ваква музика и затоа се определив овој стил да го терам. Добро, дали е тоа вистинскиот избор или не, ќе слушнеме од нашата жири комисија, барем според проценка од оваа песна. Започнуваме со нашата убавица која што седи во средината на жири комисијата, биле повели. Армен, од каде беше не разбрав? Од... Дебар. Дебар. Да. Не сме биле Дебар. Добре, добре, ниште во секој време. Треба. Солидно да ти кажам, супер. Благодарам. Мислам дека малце зутрема беше, не беше опуштена. Може и по-добро. Чувствувам дека имаш квалитет во тебе, дека можеш и по-добро, ама супер. Ви благодарам. Да, продолжи понатаму. Ти благодарам, биле. Александр? Арви, здраво. Здраво. Како се осекиш, добар си? Супер, благодарам. Има трема малко или нема? 50-50. Па нема потреба, сите сме наши така да... Дека се опуштиме. Да, ќе се опуштиме, не е проблем. Гледам дека си повеќе по-забавната музика, така? Добро. Добро, солидно, искрено кажено. Баш додека пееше, малко коментиравме измеѓу нас. Значи, во делот на строфата, како да кажам, малко си горе, доле, по-наше кажено, знаеш, се бркаш, али на рефренот, мислам дека ќе се сложам со Борис, добро отвори ви че горе, рефренот е одличен. Така, дали мислам, види нормален процес е тоа да биде така, можда, пошто, како кажавме, малку трема, малку тие работи, и ние сме биле така, да знаеш, и се уште сме така. Ева, јас, кога идам кај Анита и во емисија, сегаш внимам што ќе кажам, како ќе кажам, знаеш, и тоа е тоа. Така, така да се нашалиме малку, да тоа пуштиме. Углобала добро, продолжи во исто темпо и ќе ја слушаме втората песна како ќе видиме. Ви благодарам. Честитки уште еднаш. Ви благодарам. Да го слушнеме и нашиот Борис. Борисе, како те бенди са тебе настапот на нашиот Армин? Што имаш да го советуваш, да го кажеш, да го искритикуваш? Армин, значи така, значи професор по... Физичка култура. Физичка култура. Песната, добар избор, прекрасна песна. Ви благодарам. Во, како што кажа колегата, во првиот дел, во строфата, значи, како од публика да сум јас, ништо не разбрав што се пее во зборовите. Во рефрено имаше енергија, тоа е исто како, например, како професор, на некој дете му речеш направи 10 склека, првите 3 склека му се, знаеш, млитеви, а после прави добро. Тоа дека да се загре. Да се загре.
верувам дека во втората песна ќе биде по-добро. Обрни внимание само на дикција. Во рефренот беше прекрасен. Боја добра имаш, типично за забавна музика, ми се допадна. Мислам дека интонацијата и оригиналта да е. Мислам дека еден ден погоре ја изграв. Погора? Така. Меѓутоа матрицата не е од оригиналниот изведувач, да, од Владко Илиевски. Да, да. Супер, значи рефренот ми се бендиса, ама во строфата некак кога ги изговараш зборовите, мора да има и енергија, мора да има и дикција, за да може луѓето од другата страна што слушат и да не ја знаат песната, да знаат што се случува во самата песна, која е текстот. Тоа е само една маленка замерка, инче супер беше. Ви благодарам многу. Благодарам, повеле, седни се, аплауз за сите наши тројца кандидати кои што ги имаме оваа вечер. А секако аплауз и за луѓето кои што се подпишуваат зад Majestic Caravans. Тоа е светскиот бренд во производство на кам приколки. Благодарение на нивната подадена рака постои ова македонско талент шоу. Иако луѓето живеат повеќе од половина век надвор од Македонија во далечната Австралија, никогаш не заборавиле на грудката во која што се родени, во која што пораснале и кон која што секогаш се враќаат. Им благодарам многу за тоа што ни се најголемата поддршка и тие ќе го обезбедат сето она што е потребно за најдобриот кој што ќе го понесе тој епитет во третата сезона од македонското талент шоу. А тоа верувајте дека ќе се случи многу набрзо. Не зборувам околу датум и месеци, само велам дека пред летото ние ќе го имаме победникот од третата сезона на македонското талент шоу. Многу пати тие победиле и на сцена, меѓутоа и кога е во прашање публиката. Знаат да отпеат од А до Ш, на сите можни јазици, на сите можни писма и токму заради тоа се секаде мили гости и очекувани. Оваа вечер ќе ги слушнаме со три песни, а за почеток ги слушаме со Нафора и Вино, Билјана и Борис Димови и групата со која што се веќе 22 години, Астрион. И само да кажам дека во овие простори и во Интелевизија, пред 4 години, токму околу Великден, работаа еден проект кој што го посветија на оние песни кои што се малку слушани, а кои што заслужуваат да бидат многу повеќе познати, а како ќе биде песната позната, ако не, доколку таа се пее, само се пее. Ја сакаме македонската песна, ја сакате тие, ги поздравуваме, ги покануваме овде на сцена, а сите ние уживаме. Билјана, Борис Димови и Астрион, повелете. Oh,
nećam da ljubam tebe mome večno je te Koja je nafora, koja je vino ovo pesna? Ja sam vino. Ti si vino. On je lepče. Dobar li je kako lepče? Dobar, dobar. Aj, ušte jednaž dobro ne dojdovte. Mnogo mi je drago koga so vašata energija nosite i vašata muzika, a muzikata je vašiot život. E sega, ne dojdovte sami, ne dojdovte zajedno so vašiot bend. Борис ги знае деталите околу се тоа, а јас сакам да ги поздравам уметниците, да зборнеме малку за нив, секако ќе зборуваме и за вас индивидуално. Меѓутоа, група си е група. И ако имате добри инструменталисти, тоа многу значи. А кога имате и добри вокали, тогаш целој кој го има секако вела. Па еве, група Астерион, таква како што е групата, одлична, функционираме прекрасно на повеќе видови настапи, по веселби, по кафани, по ресторанти, по секаде. Иако имаше некои промени од членовите, ама тоа остана, квалитетот си остана, секој кој како што доаѓа од добар по добар. Тоа сакам да кажам дека функционира и ќе функционира прекрасно. Баш ми е драго, како вила дека се е минливо и менливо, секој од нас, меѓутоа добро е кога постоите, 22 години не е во никој случај мала бројка. А ова фризурче од 22 години или? Па повеќе не. Види, кога започнавме да се бавиме со музика некаде околу 16 години, мислам дека од тогаш со овој колега се знаеме, да, од 16 години, тогаш бевме рокери. Рокери се правиме, па и долги коси имавме, знаеш. Потоа почнавме да наш по-културно демек во ресторанти, по летни бавчи. И викам, че ќе сменам имиќо, ќе бидам нешто као нешто 60-те години са Елвис Присли, тој стил. И така продолжив билјаната кама ареса, шо викаме ние струмички, и не га менам флизурата. И мислам, добро ми прилега са за сега. Одлично, одлично. Сам си ја средуваш, имаш некој фризерство или како? Да, само се мести, а? Само шо ќе застанеш пред огледалото наместено. Двете раци, вака, лева и десна, и он се мести. Супер, одлична ти е фризурата, имиджот и стварно фино си стоиш. Рече од 16 години Елвис Присли. Биле од 16 години или го запозна? Како го запозна? Со долга или со кратка? Се предпоставам со кратка. Тако како што е. Да, тоа ти не смеш да смениш ништо. Се шалам. Инаку, Борис и Биле, ептенци се почитуваме без разлика колку се гледаме и колку комуницираме. Одлично игра и трбушни танци, односно стомачни танци, меѓутоа тоа во некоја друга прилика. Реков дека Куманово е местото каде што се заљубивте. И мене ми е многу драго што музиката ваша, вашите гени, ќе ги продолжи убавицата, вашето прво чедо, така? Да, Сања оди по нашите чекори. Таа наследила и од мене и од него. Не знам,
мислам дека е многу подобро од нас. Сега за сега студира, веќе е при крај, па ќе видиме што понатаму. Активна е максимално во музиката, така. И убава, најубавото го земала и од мајка и од татко. На фестивалите ве има, па ве нема. Знам дека Валандово кога се одржуваше и вие кога бевте воно ревијални одел, тогаш беа најубавите забави. Никој нека не ми замери, ова не си го измислувам, не дека сте вие тука, туку го кажувам она што сум го доживеала. Вашето мислење за фестивалите некогаш и сега, ова прашање сакам секогаш да го поставам, и мене ми е многу драго кога луѓе кои што се искусни како вас, повторно ги гледаме на фестивалите. Зошто да, зошто не за фестивалите? После толку време. Да не кажам сега негативно, а сакам да кажам, бидејќи фестивалот е како фестивал интересен, ден, два, три, после како да не е случило, да. Тоа се случуваше, сме настапували горе-доле на сите фестивали во Македонија. И, знаеш, чудно ти е кога си дал се од себе, прекрасна песна си испеал, дали било во финали, не било во финали, дали било наградувано или не наградувано, не е битно тоа. Битно е што не се пушта македонската песна. Нема медиум, мислам, според мене, нема медиуме, повеќе се оди на тоа да има политика, да има турски серии, да има српски серии, и мислам, без разлика нели кое се, отколку музика пуштат, пола. Кога сите спијат? Сите спијат, да. Ние сме како 18 плюс. Во 3 часот, 4 часот, на кого пуштат? На тие во Австралија? Треба и нашите да гледат. Се знаеше едно време, кога имаше музичка емисија, почнуваше и од 6 до 7, или од 7 до 8, или од 9 до 10. Немам ништо против ни нашите колеги од... другите земји. Да. Како може една емисија да го дават, например, од 9 до 11 на ударни термини, не може македонска емисија, па без разлика кој го прави емисијата. Дали мој, твој, наши, ваши, не е битно. Важно да има музика. Македонска музика. Е, тука е проблемот, мислам, само во медиумите. И некогаш кога медиумите ни кажуваат на нас, ама да, и кај вас е проблемот, не правите песни. Па нормално, шо ки сееш, тоа ки жнееш. Нема дома да си ја пуштате песната, мора да се види, да се слуша. Така е. Апсолутна поддршка за сето ова што го збориш, и мене ми е многу жал што сето ова го дискутираме со години, со години, со години. Се обидуваме да направиме некој чекор, меѓутоа пак ова политиката си остана и ќе си остане таму каде што е, не отрусите, ама затоа е вака музиката, малку од малку барем ние овде се трудиме. Ова е телевизија каде што има 100% македонска музика, меѓутоа жално е што не е ли не е некоја телевизија која што екзистира овде, кај па можеш со далинско да се најшто, ко требаат некои посебни таму техники и технологии. Како е да ние се држиме до своето, а ние ако не држиме и ако не си правиме сами так, тогаш кој друг? Биле, кажи ми во периодот кој што е пред нас. Пред 4 години кажав дека токму во овие простори работевте на еден проект. Проектите, тие ги осмислувате, очекувате нешто од нив, или ајде да речеме што е оно што следно би можеле да го најавите како новина од вас, ако има нешто. Да. Од проектот не очекувам ништо. Значи, сакаме да сме во да сте се присутни, да сме присутни, да не гледат луѓето. Имаме сега една песна, којто нема да ја откријам. Значи, стара македонска песна, ние ќе се отпееме, што сега за сега никоја нема отпеено. Тоа е добро. Да, сега ние. И па, ќе ви ја пуштаме кога ќе биде готова. Драги гости, сега да гледате повторно во студија. Ќе биде готова и мислам ќе биде прекрасна нешто. Јас сум сигурна во тоа да старо нов хит и Ептен ме бенди со ова што рече дека никој до сега нема отпеано. Тогаш предпоставам дека голем дел од публиката на крај на ум која песна е многу мина сигурна, немаме ни слушното, затоа што постојат многу македонски песни кои што ги знаеме сите ние наизуст, и ова македонско талент шоу. Стари песни што можат да бидат оживеени, само што не ги, како што рече Борис, не се дава македонска музика и тоа се покрива, знаеш, како... И сосема за крај, пред да ви слушнеме со уште една песна, во една наша дамнешна комуникација, нешто околу текст, и го напишав текстот и Борис вака вика, многу е тажен, а Биле вика, а не, он не плаче. Он става вештачки капки за да му се на сол заточи. Така е, да, така е, да. Не знам зашто би... Весело, весело и само весело. Да, само весело, позитивно. Па и да имаш
на пташка на душа, поларо си кюти. Да не те гледат луѓето, ти се плаче. Уште повеќе ќе ти завидуват. Така да, по-добро си кюти. Најубаво, пеј се, смеј се, а ти си знаеш само што ти носи душата во моментот. Така и треба. И тоа е големината на уметниците, затоа што само тие знаат во моментот како се чувствуваат, но публиката тоа не треба да го види, туку треба да мисли дека тие се одлично расположени, бидејќи од нивното расположение зависи расположението на сите други. Нашето е одлично благодарение на овие уметници, ги слушнавме со Нафора и со Вино, а следна песна со која што ве слушаме биле? Македонска песна во наша изведба Ленче болно лежи. Ленче болно лежи. Кој е редоследот за тоа? Добро, некој мора да знае се. Така баш каква фризура сигурно има влијание. Се шалам. Ви благодарам многу. Аплауз за нашите уметници. Уживаме во нивната песна.
Аплаус, аплаус за нашата Благица. Песна не памтам која година, само знам дека беше Смиља Митревска и навистина една од најубавите песни посветени за Илија. Задоволно од втората песна? Може по-добро. Секогаш може по-добро и драго ми е што си реална. Борис Повели. Благица, мислам дека како што беше првата и втората прекрасна песна, значи ти следи прекрасна иднина во пеењето, во музиката, значи прекрасен глас, прекрасна изведба, како и првата и таа ми се допадна мене. Забелешки немам, бидејќи од до беше се окей. Значи прекрасно, значи само продолжи така и мислам дека успехот ќе биде на виделина. Благодарам многу. Благодарам, Бори, само да кажам дека Благица беше учесничка и во втората сезона и не се откажа, оди понатаму. А секако немаме ограничување кој колку сака, па дури да победи некој, пак нека дојде следната сезон. Биле, те слушаме, Душо Повели. Значи, девојчето ми пее прекрасно, ми изгледа прекрасно. Само треба да се надоградуваш секогаш. Има по-добро. Првата песна ми остави по-голем впечаток, али сакам да кажам дека, иако јас имам толку годишно, веќе 25 години искуство, секогаш можеме повеќе и повеќе. Се согласувам. Со работа, со вежбање и така. Да продолжиш понатаму и ти посаквам светла иднина. Благодарам. Благодарам. Аце Dream Team. Благодарам. Добар избор на песна. Браво, одлично. Јас имам една мала забелешка, али во позитивен контекст, ја кажам таа. Во делот на песната, еј, море, Илија, кога има прелаз со вибратото, можеш, мислам дека, кога се прави прелаз, мислам дека можеш да го прекиниш тоа, мислам дека ќе се сложат и колегите во тој дел, тоа е во една позитивна смисла, извини, не слушав, значи сте на иста... Добро, вред, значи сте на иста фреквенција, але тоа е ништо страшно, тоа е мала нијанса, само треба некој да го каже во позитивен контекст, тоа е една мала приведна, мислам дека ќе ја прифаниш како позитивен комплимент, да, да. Така? Во секој случај, одлично, браво, се сложува абсолютно со колегите што го кажа тоа, пред тебе една... Добра иднина, те само треба да продолжиш во исто темпо и да се надградуваш и секи биде како треба. Тоа е тоа. Хвала ти. И благодарам, Маце. Благица Повели, седни си микрофонот, дај му го на Лоренцо Трајановски, нашиот надпреварувач кој што ни доаѓа од Делчево и го слушаме. Добро. Ако сгрешам, нека изгорам. Аплауси, Повели. Благодарам. Благодарам. Да ми прости ил да умира. Аплаус, аплаус за оваа енергија на сцена и оваа песна така си бара, оти не да искара на кучката у песнава, шо да кажам. Ја доживуваш ли песната кога ја пееш? Мислам се, обидуваш ли барем да се замислиш некоја таква ситуација за да бидеш поубедлив во настапот? Па скоро сите песни кои сум имал прилика да ги пеам, пробувам да се соживувам со текстот, со мелодијата. Да, клизача. Добро. Ајде да слушнеме кои се оценките за нашиот професор по физичка култура. Ќе започнеме со дамата, биле Повели. Беше одличен. Само тоа ќе кажам. Ви благодарам многу. Можам да кажам и оти некои професионалисти си по-добро. Ви благодарам. Борисе? Ви благодарам. Армин, кучка не врна. Прекрасен хит, нема проблем. Значи тоа, во таму во рефренот, така добро го испеа. Кучка не врна. Прекрасно. Да. Се бавиш со музика ти? Па,
Си пеел некој со бенд, така е? Така, да, да, да. Да, добро, се гледа дека тој стил го негуваш, прекрасно го водиш тој пат. Добро, мене ми се допадна. Мислам дека по-добро, таа кучка неверна га испеја по-добро со, во стилот на дикција, значи со изговорување на зборовите, отколку првата строфите ми беа малку така, рефренот беше екстра, а таа песна сега моментално беше супер. Ви благодарам. Поздрав и со успех напред само. Ви благодарам. Ангел? Арвин, како се чувствуваш? Добар си? Одлично. Па мислам дека од првата и втората песна има доста голема разлика, че се сложам абсолютно со колегата. Браво, нова песна даде добра енергија. Малко по-живо, по-разиграно. Мислам дека вече и ти се опушти, нели, како што треба. Честитки. Ви благодарам. Се надеваме дека третата песна ќе биде уште по-добра. Браво се. Дай Боже, тоа во следната емисија. Доколку вие дадете зелена светла, нели? Браво, во секој случај честитки за ова и за изборот на песната и за енергијата што даде, како што каже и Борис, за рефренот, пошто го коментиравме кога го пееше. Браво се. Ви благодарам. Само едно прашање, нели, шеговито надвор од надпреварување од се. Кога сега би требале да побараме од тебе да направиш склекови за да продолжиш во следниот круг, колку најмногу би направил? Добри, 25. Ке броиме? Може да пробаме и заедно. Јас сум тука, нека не да знаеш. Се шалам. Ти благодарам многу, повели седни си. И продолжуваме со музика. Ги слушнавме сите тројца кандидати, кои што вечерва ги имавме во оваа 21 емисија. И мене ми е драго што се трудат, нели, даваат се од себе онолку колку што можат и колку што не можат. Меѓутоа, знаат уметниците кога сте на почетокот и кога имате официјален натпревар, што може тремата да ви направи. Може да утре да зборуваме на тема трема, меѓутоа, кога е посилно од нас, тогаш сме немокни за ништо. Мокни се тие двајцата, четврт век на сцена. Ги слушаме со уште една песна која што ќе ни ја најави Биле. Предмалку ми рече Анита, оваа ми е една од најубавите што ги сакам. Повторно ве слушаме вас двајцата заедно со вашиот бенд. Песната се вика Биле. Те слушаме, пушти микрофон. Дојди птицо, донеси ни песна. Дојди птицо, донеси ни песна. Пилиња, повелете и донесете ни песна. Билјана и Борис Димови, аплауз. Птицо,
се златно да нацртаме, повеќе од ова тука ќе не огре. Сега дома рајот да сал цутат срешите, песна свира кој ни пици од подстреите. Кандидати на сцена заедно со мене, тоа значи дека е крај на емисијата, а пред крајот, она најбитното, најважното, чекаме да видиме што има да ни каже нашето жири како комплетен или конечен одговор во однос на поменувањето на кандидатите во следниот круг или не. Бидејќи тројцата сте за прв пат тука, како членови на жири комисија, јас многу ги сакам спонтаните работи, а вие сте толку природни, што значи? За Благица ќе одиме по редослед. Ако имате да ни кажете уште нешто освен она што го кажавте претходно во ред, ако не само да некој како одлучил и тоа е тоа, поединечно за секој кандидат, поединечно од секој член на жири комисијата ќе започнеме со Борис. Благица Велјановска, 22 години од Прилеп. Борис, твојот одговор за Благица дали доди понатаму или не? Јас мислам дека треба да продолжи, бидејќи беше прекрасна и од мене има едно да. Ти благодарам, Биле. Се разбира, да. Само благодарам. Да продолжиш. Без застој. Нема грешка. Александар? Аз се слагам абсолютно со колегите дека треба да помине Благица, пошто е млада, перспективна, надежна и една потенцијал кај неа. Така да, честитки. И од мен имаш едно позитивно. Да. Три даја гледаме Благица и во следниот круг. Благица, честитки. Многу ми е драго дека повторно ќе се дружиме. Заслужено она што е најважно. Нашиот пожарникар од Делчево, Лоренцо Трајановски, кој што има 51 година, и да видиме како и што, како конечен ваш одговор. Борис Повели. Мислам дека Лоренцо треба да продолжи, бидејќи има капацитет во него. На почетокот имаше малку трема, сум за да продолжи, бидејќи има квалитет, а мислам дека и во следниот круг ќе биде уште подобар. Едно да за големиот пожарникар. Благодарам. Биле? Искрено не би ти дала 51 година. Помладо ми изгледаш. И од мене имаш да продолжиш. Има потенцијал во вас. Така. Ти благодарам, Биле. Александар? Лоренцо. Вториот пат беше добар, да ти кажам право. Првиот пат се мислев, ама за вториот пат се опушти, добар си. Па еве, јас ќе дадам едно позитивно да. Како викат на младите, ја даваме еднината и перспективата, ама ти не си стар, млад си, така да можеш да продолжиш. Ќе се трудиме да видиме уште по-добри во едина. Така. Се слагам со колегите и од мене исто позитивно. Благодарам.
Ти благодарам, Лоренцо, затоа што и вечерват имавме овде и ти посакувам и тебе понатаму многу успех. И да слушнаме за нашиот професор кој што е во ситуација да направи 25 склика. И си каже, ја ништо не измислив. Армин Айровски, кој што ни доаѓа од Дебар, има 34 години. Да го слушнеме конечното да или не од страна на нашата жири комисија. Борисе? Армин, втората песна многу ме бендиса, како ја испеа. Си првата беше добра, прекрасна и, значи, рефренот ме задоволи, добро беше. Ма мислам дека треба да продолжиш понатаму, бидејќи секогаш од секоја скала на повисоко треба да биде и поквалитетно. Без разлика дали ќе сме ние во жири или некои од нашите колеги, мислам дека треба да напреднаш за следниот пат да бидеш многу подобро. Едно да од мене за. Ви благодарам. Биле? Се сложувам исто. Да. Продолжи. Кратко и јасно, Александар. Да. Нема просто за дискусија тука вече. Кога одат, нека одат сите у пакет заедно, тројка и така да јас се слагам. Да. Ви благодарам. Ви благодарам. Ти посакувам и тебе многу успех во следниот круг. Нема да бараме склекови, ама зависи. Сега за сега спаси, се спаси. Добро. Многу успех, се гледаме и во некоја следна емисија, во зависи од тоа кога ќе биде снимањата, ќе бидете на време известени, подготвувате се најдобро што можете и преминувате ги советите од страна на нашата жири комисија. Поздрав од мене Анита Даева, поздрав од господинот Ване Петовски, кој што не е застанат овие денови бидејќи се работи на големо, со голем дел од нашата естрада се снимаат спотови и ред други содржини кои што ја поддржуваат и ја сакаат македонската музика. И токму заради тоа сме тука сите ние во Импродукција, благодарност до членовите на жири комисијата, нашите почитувани уметници, кои што со своите сугестии, критики и забелешки дадоа се за тоа да допре до нашите кандидати, затоа што бевте одлични, ќе ви имам ви во следната емисија. Благодарам што прифативте да гостувате и во емисијата која што ќе следи, нели ги снимаме овие емисии. Посакувам на сите наши гледачи да се имаат убаво саботно попладне, убава саботна вечер и она што го кажувам на крајот на секоја емисија, не случајно, не дека не знам друго да кажам, туку ми е онака ептен овдека ми лежи. Сакате ја Македонија каде и да сте, македонска музика никогаш доста. Колку ја сакаме и почитуваме, толку ќе не биде жива и за нас и за сите генерации после нас. Љубов за Македонија до небото каде и да сте, поздрав и се гледаме за 7 дена. Пријатно. Thank you.